Аха, здраво! Е, гледаш колко хубаво почуваме вака целостно, онака, да се види цел поглед. Имаме публика, поздрав на сите дечки зад камерите, опуштено и лавово, еве ги мафтаат. Како е секој ден? Прилично динамично ни беше пред почетокот на оваа емисија, некако доста луѓе денеска ќе поминат во студиото на Урбан, но ветуваме дека сето тоа добро ќе го координираме и мислам дека ќе биде супер забава, затоа што буквално издвоивме од се помалку и веруваме дека тоа е делоден рецепт за како може денеска, например, да го поминете ова ваше попладне. Јас сум Тино, а заедно со мене секогаш Спасија, освен некој ден. Спасија. Кога ја ослободувам. Спасија. Благодарам на ослободувањето. Да, кажа Тино дека ги чекаме гостите. Нормално хаос во собраќајот. Не се научивме да ги почитуваме собраќајните знаци и правила. Овој период од денот е гужва. Знам дека се нервирате. Паѓа и по некоја пцовка, ама немој да биде така. Гледајте да земете длабоко здив да издишите. Никако затише пред бура. Тишина, ама потоа од студиото ќе биде преполно. Многу гости. Многу. Дури мислам ќе треба и пред телевизија да излеземе за... Да не ги пречекаме, да ги не собере. Да. Инаку, пред самата емисија, би сакале да споделиме на вест која што е тоа како вирално стигна низ интернет. Што беше со китот? Беше само не знам точно во кој град, дека беше најден и во неговото тело беа најдени 116 чаши пластични отпад. Што значи тоа? Тоа значи дека луѓето знаат навистина да бидат нелуѓе и навистина ни е жал што тоа е така и се надеваме дека свеста на сите нас генерално ќе се менува затоа што оваа пластика се разбира и тоа како не е добре дојдена, посебно за живиот свет. Не фрлајте отпад, потрудете се. Колку и да нема канта за отпадоци покрај вас, сето тоа нека биде некаде прикладно ставено со вас. Па ќе го фрлите онаму каде што треба, затоа што еве што се случува. Знам се кој е тоа како кажа, овие луѓе се не луѓе. Не, викам сите ние, сите ние. Сите ние, точно. Постојат луѓе не луѓе и сите ние несвесно, всушност, многу пати знаеме да фрлиме било што навистина може да донесе било каква сериозна штета. Е, поно што го забележувам особено е кај тинеџерите, та несовеста, тоа не им кликнува дека џвакаат мастика фрла доле или хартивче ќе отворат мастиката фрла доле. Сведок сум и на повозрасните, на бабите и на дедовците. За жал, тоа е таа граница веројатно од крајност во крајност, она средна, тоа сме ние, младите. Не најкултурни. Не, има и од нас да не се лажеме, меѓутоа да, важно е да шириме таа култура, да се навикнеме да ги почитуваме сите оние работи кои што треба да ги почитуваме, да поддржуваме домашни артисти меѓу другото, затоа што денеска дел од студиото ќе ни бидат токму такви дечки и се на се треба да учиме да бидеме најдобрата верзија од себе. Тоа дали Наде Молерович обично го кажуваш или така ми дојде? Дека, да. Гледаш биде најдобрата верзија од себе, нели? Да. И тоа ни остана некако од неја и ни остана она да не чекаме и понеделник и да се нели нервираме, зошто понеделник сите денови се убави, животот е краток, животот е кус. Јадете кускус. Како беше живот е краток? Поеди батак. Ако не кеш батак, може и кара батак. Може. Важно е да јадеш. И сега не знам дали органски или не, ама... Да. Ке се снајдеме. Одлично. Нека крене рака, кој е спремен за во студио? Кој е микрофон? Да, значи ми горе доле сите. Да, супер. Ги чекаме. Спремни ни се првите гости. Четворица млади артисти, млади урбани дечки, млади урбани дечки. Дечки кои што и тоа како сакат да заживеат музичката сцена кај нас. Сите се посебни и специфични колку што можам да видам позади рефлекторите. Е, сега почнеш ги опишуваш што носат на себе, да, не, како... Не, како за да добиеме на време тоа ти текнува. Да. Најава, ни трае 10 минути, што обично не е така. Знам дека некогаш ве замаруваме, но простете, извинете, како што кажавме, гужва е во Скопје, посебно денес, а вела дека среда е среќен ден. Па, ајде да го направиме да биде така. Без разлика што надвор е веќе темница, меѓутоа се уште еден официјално 5 часот и 20 на 15 минути и може да ви ги навиме првите денешни гости. Ќе станеме да ги пречекаме онака домакински како што доликува и ќе почнеш? По име и презиме. Ајде. Иван Атанасов, Борис Трајковски,
Петар Трпески и Георгија Танасов. Ајде, рипајте, дечки, дојдете спонтано, опуштено во живо сме. Еден по еден, еден по еден. Да, добре ни дојдавте. Како сте, добре ни дојдавте? Добре ни дојдавте. Добре ни дојдавте. Ајде, домакински. Вие сте многу близки, па предпоставувам дека... Ке ме собере ли тргнете, ке стуците доле слободно. Ке ме собере нека. Добра е. Стави ги доле стуците. Имам идеја. Ако сака некој тука, јас може да се намовда. Па што знам? Ајде. Кој сака на мојата фотеја? Леле, ти на колко си љубезен, браво, браво, браво. Може вака, нели? Може, одлично. Па, ајде. Опуштени дечки сте вие, нели? Па, нормално. Како е низ град гужва? Па прилично. Затворени улици, затоа малце и касниме, што се извинуваме. Не, во ред, најавивме, кажавме. Обично така ни се случува. Првите гости секогаш помалку доцнат, баш од тие причини. Малце не предвидовме некои работи и така. Да. Нормално е во Скопје тоа, ова време е чудно ако се е така лабаво. Така, така. А, дечки, што добро ви Скопје преда? Може ова прво прашање да биде. Да, како млади луѓе, како млади артисти, што најчесто ви смета во овој град? Што ве нервира? Времето и гужвата. И гужвата. На прво место гужвата. Ми се допаѓа да работите. Мислам, дислайк, ама ми се допаѓа тоа што го размислувате. Но, овој петок ќе се случува нешто што и тоа како многу ви се допаѓа. Ке кажев треп-треп-треп. Трап-трап-трап. Треп-треп-треп за трап-трап-трап. Треп-треп-треп за Цеца. За Цеца, а трап-трап-трап за вас. Трап-трап-трап. Види, види. А, спратам музика, добре. Се слушате? Да, јас слушам Цеца. Која ти е била песна Цеца? Треп-треп или Кукавица? Дидулек. Дидулек. Сум ја заборавил таа, знаеш дека. Да не сакате да ја запеете? 24-7 беше ДМ садка е мене. Конраше нешто различно јас да слушам, иначе... Така? ДМ на Дојче Веле, мислиш, не ли? Не знам, не знам. Трап, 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 три пати. Да, трап, трап, трап. Што ќе се случи во овој петок? Па вака, овој петок... За тие што сега дошле, во главно не треба многу да најавуваме, знаат по која програма, по кој скеджуел одат нашите журки. За тие што не биле, што сакаат прв пат да дојдат, она најавуваме пријатно место, МУТ, нова дискотека под железничка, Експулс или Шедлс, за тие што порано ја знаат. Имаме тројца диджеј, Борис, Петар и Иван. Имам исто така и еден млад изведувач, Матеј Фолт, кој моментално хит, има песна со преку 50.000 прегледи понеделник. Он е повеќе во некој хип-хоп елемент, но ќе се уклопи во секој случај. Се уклопува во идејата на што е најбитно. 21 часот петок, МУТ, добра журка, делиме стикери уникатни овој пат, нешто различно. Ќе видат, ќе има и некои изненадувања. Ќе откриеме какви ќе се тие стикери? Па моментално јас сакавме да донесеме, но малце со печатницата тука не се укомпониравме, така ги немаме моментално. Ќе видат на евентот до вечер. Тие што било главно знаат, може да видат од некој од претходните евенти, ќе има некоја идеја повторно, ќе има некоја замисла, нешто различно. Тоа се трудиме да го правиме цело време, нешто малце различно, колку што можеме во секој случај. Бидејќи сме до некаде ограничени, така. Дички, да ве вклучим и вас, се гледаат на монитора, што фино. Опуштени сме така, сме спонтани. Да. Како е да се твори, да се создава своја собствена музика во Македонија? Знаат ли младите тоа да го препознаат или одат на варијанта Диду, Лидуле и како и да беше? Дидуле беше? Борис беше. Дидуле е тоа. Не знам, мислам дека во последно време почнува да се ценат онака баш артистите што прават музика. До порано мислам дека не беше баш така, зборам од продуцентски аспект. Пошто може да се каже дека тројца сме продуценти покрај диџеј. Али не знам, лично со 18 години мислам дека се осеќам многу добро. Исполнето све убаво, само напред, патот чист, тоа е тоа. Се крева доста хајпот. Мислам, сега трап сцената е на... Мислам, има... на ниво на издигнување во Македонија. Има уште, но ќе биде поголемо. Многу поголемо. Важно е дека вие работите на, на тоа, нели? Скрос. Баш како... на денешно време, се што ти треба еден лаптоп и малку идеја и можеш да создадеш револуција. Као не е толку комплицирано. Сега е многу полесно е да станеш и продуцент и изведувач. Само ти треба малце беш креативен и посебен. Да. Тоа е. Вие сте креативни, но колку тоа публиката знае да го препознае, мене тоа ми беше... Па не знам, може да го препознае многу. Па конкретно, новите генерации
Знаат. Веќе се знае. Трапот најмногу се слуша кај новите генерации. Да не се лажеме се, ние сме негде околу 2000-та генерација, плюс минус. Веќе почна особено некои генерации помали, не знам, од 2001 може 2002, 2003 година средно. Тоа е мејнстрим буквално, мислам она. Така буквално мејнстрим. Веќе почнуваат и некои ова година имаше некои бруцошки журки кои се трап и некои настани по школите, така што главно било рок, метал, нешто преминува во трап. Буквално експанзија не видам. Има уште простор нормално, а се оди уште доста, но она, мислам дека моментално е number one. Мислам, е малце необјективно така, од моја страна. Да, важна скромност, да, ќе си кажете, нормално. Што е трап музика, во ствари? Како тоа може да се, да се опише? Па до кој е некако најблиску? Да. Може да не би можеле постручно да го... Треп знаеме, кажавме, за, за трап да видиме. Па, трап, уште кој е почнало, знамо ти, целата на трап е било да не звучи толку професионално во како од сите музики. Трап музика произлегува од... сега може да вака звучи малце по-офанзивно, али од црнците, како што би рекол ја. Од црнците трап е као куќа, кај што едноставно хенгаат луѓе, се дружат, прават некои работи и тоа место го нарекуваат едноставно The Trap. И таму се снима музика, да, таму се снима музика, се прават ред други работи што може да. Може да се посматра. Не би било пристојно да ги спомнеме тука. Така да. Буквално таму. Не треба емисија на полног, нели? Да. Да, може на полног да мислам. Не дали на тоа мислиш само тоа ми интересира. Кажи го типа за репризата ќе оди. Така во нашиот случај трапот е некое конструктивно работење, некое изразување, нас како млади тинеџери. Преку тоа се изразуваме преку журките, јас конкретно како организатор, они повеќе во тој сегмент околу музиката. Едноставно правиме нешто, така да нема некоја сеја, она, не го толкуваме толку амерички, веќе не сме во Америка, тоа е факт сеја. Може амерички да се толкува на милион начини. Тука трапот е тоа. Едноставно журка на петок нема, не кеш додеш на местата што се нуди друго низ град. Сааш да доеш на некоја журка што нуди некој вајб што е моментално трендинг по интернет и негде препознаваш нешто што ти одговара. Сакаш да биеш во тоа. Затоа на трапот за нас представа буквално тоа. Некој начин да се изразиме нешто да правиме, едноставно како тинеџери. Така, уметнички, опуштено. Така, најопуштено, нај. Да, и при тоа ставате белек печат, не сте не знам некоја копија, него напротив. Па тоа се трудиме, тоа не е на прво место. Да. Лично мене инспирација ми е Америчката сцена, да речам. Мислам тоа е факт. Главно во маркетинг, во било која сфера што е така некој интертејнмент, Америка е местото од каде што одат доста работи, од таму гледаме, од таму учиме. Yes. И кога ќе го комбинираме со некој наш дух, бидејќи мислам дека ние имаме некој најизразит дух, буквално на во Европа па ако не пошироко и кога ќе го вметнеме тоа со некој трендинг што они знаат да го направат со некој интертејнмент, тоа дава некој многу баб дух барем за нас, бидејќи ние лично го доживуваме ова. Баш супер. Мислам и на другите, со оглед на тоа дека до сега журките, 10 журки од прилика, биле масовно посетени, така да и некои други се понаоѓаат во тоа. Е, сега викате втора сезона, прва епизода. Така. Па значи дека по нешто ќе се разликува и ќе биде за прв пат сега. Па, ако добро сваќам. Нов локале. Аха. Да. Чекай, каде да. Баш по железничка, од бившо железничка, во времето, од левата страна или доле? Тука е Шехерезада на самиот корнер. Аха, аха, аха. Да, тука да, добро, таму порано имаше комшурки во наше време, друга генерација. Да, ваше долу таму, што во истиот локал, моментално се вика МУД. И така, да ги поздравам од МУД сите, кои ни овозможија простор и овозможија да направиме нешто како ние што сакаме, бидејќи ретко гледаме да правиме некој компромис од типа ова ќе пушти некој наш, ќе пушти. Гледаме да правиме наша идеја тотално. МУД излегува во пресред, да го поздравам Кико менаџерот, да ќе се најдете ако него поздравам и пријател дома. Значи не ви се меша во тоа што ќе го пуштате, тоа е така, најважно. Така, не ни се меша, да, тоа ни е на број еден кога гледаме кај да правиме само не во смисла дека во некоја арогантна смисла како ние се најдобро знаеме, не е него во смисла сакаме да не личи на нешто друго. Да, може за прв пат имаме специален гостин Матеј Фолц, шадаот до Матеј Фолц. За прв пат го имаме Крајсис во трап журките. И мислам дека ќе биде нешто по-различно и по-добро од било кое. Ке се пее трап. Може да почне да се треп, одете во трап варијант. Да, да. Ама да не откриваме се. Да не откриваме се.
не е потребно. А кој би себе да кажам, ајде, нема идоли, тоа е прегрубо збор, ама збор пример од нашата сцена, некој ете така како што. Од нашата сцена? Да, вие кога сте биле малку помали, сте се воодушевувале исто како сега што на вас ми се воодушевуваат. Не би кажал лично Слапка, Слапка. Исто, исто, јас мислам пораснав со таа. Нешто од Легијата сум слушал, али Сладкар ми беше она. Искрено, Сладкар е тоа-тоа. Да. Па дефинитивно, он прв за денес не би рекол, нешто различно слушнеше, као да не ти би рекол окурт, као да можеш да го прифатиш, ние бевме буквално таа некоја генерација. Првиот Сладкар. Денешниот... Првиот Сладкар. Денешниот не сум бутека. Нас не се бинти, винти се оваа песнава, како беше? Пред Амстердам, што е... Да, романтика, како беше? А, не, таа со прилично политичкиот текст. Да, таа не беше ситуацијата во отворено писмо. Да, не, да. Да. Не, сега најдно писмо. Не би коментирал за тоа лично. Да. Тоа, тоа беше прилично став на некој начин, нели мислење за... Единствен проблем е кога се меша вака музика со политика. Пошто не е негов став, не знам, реално не знам чиј став е. Јас сум сепак мал, не се многу разбирам, не му се мешам. Ама едноставно као мразам кога слушам во музика политика, тоа толку ми е. Само тоа. Не сме тоа. Никогаш не би мешал политика со музика. Така нема партиски бојка нас. Да. Вие сте нова генерација нов бран, си одите по свој пат. Да. Треба гласно да зборувате како инаку би знаеле луѓето што ве засега, што ве нервира и што ви смета. Ако не и преку песните, нели? Точно. Ама ако не се лажам, некако еве и кога зборуваме веќе за Америка, артистите таму некако доста и политички пораки сакаат да дадат преку, да, преку песните. Па, мислите дека тоа го прават за некако да се истакнат повеќе, да бидат повеќе коментирани или за тоа што реално мислат дека ќе придонесат нешто и ќе сменат во ситуацијата? Пробуваат да сменат, барем сега, кога дојде Трамп на власт, пошто се издигнаа многу со многу песни против него, како дисови да кажам. Многу инспирира изгледа. Не знам. Вие го годи на журка Трамп, Трамп, Трамп. Ова добро е. Трамп, Трамп може да се дари. Наплакаме за идеи. Ева, малце да подигне некој Трамп. Спасија има фискална. Да, интересно е, зашто да не. Не, искрено гледаме да се дистанцираме од секако вид на таква енергија со политика, со предрасуди, као музиката не е тоа, као едноставно правам музика како што се осеќам и едноставно тоа ме задоволува. Не гледам, не знам, да политички да бидам определен за нешто, пошто реално не се тоа бави. Проблемот е тоа што во главно било кои млади, било што направат, не зборам се за нас конкретно, она колку и да пробуваат, еве ние се ако се прати ивентот едно и друго, пробуваме нешто да направиме. Буквално она се гледа дека никој работи на тоа. Пак знаеш ке се случи нешто од страна некој дали на политичка сцена, дали на некоја така небитна сцена ке се случи нешто најмало и онма тоа дига она ненормален. Подмислам што и да праиш ти да си прав 10 години нешто, тоа е небитно. Мислам се не критички, онака. Реално, да, ама некам се виска нека нешто критикувам главно. Таква е ситуацијата како што е, ние гледаме тука некогаш да се снајдеме и да извлечеме максимум. Така да сами така колку се може. Колку се може, така. Да не го забравиме видеото кое што имате најавно за овој настан. Трап, трап, трап. Да го видиме видеото и се враќаме во студио. Йоу, артерија не реос. Проблеми ми претат, но има мирен сон. Проблем на двор или дома, проблеми по телефон. Некогаш сум дисконектен, не ме барај, не те слушам. Не ми цвони кој и да си, пошто денес сум без слушам. Нема шанси да ми погодиш во муд. Денес кричам како да сум некој друг. Некем контакт... Тука сме, може и да ме нема и вие да продолжите, за тоа сме двајца. Абсолютно, за постерите се... Да, сакам исто да го поздравам моделот од постерите, Бојана Нушкова. Еден од најбараните моментално модели кај нас, лично моја пријателка, другарка. Сварно? Да, да ги видите, изгледа феноменално. Работи така, баш како модел? Да, работи така, како модел, ангажман и во Македонија и на страна, мислам супер и како другар и како модел. Поздрав до неа, морам да ја поздравам. Еве ќе ја поканиме да... јавно така, во Урбан Так да зборува за таа работа, бидејќи така, е нешто така, што е може слободно, актуелно во периодот. Така, она е доста активна и
доста голем инфлуенс има обшто и баш не ја избравме. Она супер. Имаш избор повеќе, но едноставно она беше се избираше тотално и направивме супер фотосесија. Поздрав до Том Бендиц кој не слика, ќе ги заборав за малце. Да, да, да. Голем поздрав на професионалци, така да у петок пак ќе дојдат кои сака да си направи супер слики, ќе има можност ќе бидат. Како се викаше дечкото Том Бендиц што не сликаше? Филип. Филип, Филип. Знам го заборав, така. Шубо вака кога ќе сте тимски, да. Ти се подсетува, штука си си еден за друг. Како се споивте вие четворица? Како се започна приказната? Организаторов ви се јави, слушај, доаѓате во петок. Конкретно, јас Георги е шефот на трап. Тој ви спои? Па... Не. Предходно се знае. Предходно се знаевме сите не, али сите си имаме своја ствар. Да. Петар Валути, Георги организатор на настани, прејаки настани, Георги. Ние сме Wild for the Night, јас Иван. На страна работиме музика, имаме нов проект, што треба да искочи. Еј, да. Ке ни дојдете? Скроз. Ако не поканите, ке дојдете. Па еве, јавно ве поканувам. Така. Нема се ние да забораваме. Вие која ќе го имате новиот проект, ќе ни се јавите, договорено? Договорено. Као, јас... Борис и Мартин Димишковски има дете, Флексин 3D, он као продуцент. Планираме да направиме као некој стил на издавачка куќа во Македонија, конкретно за таа музика, која што мислам дека моментално многу е потребна и да вадиме да произведуваме на наши ствари. Македонија е потребна музика. Да. Генерално, нели? Да, има дечки. Се издвојува како еден од моментално најактивните продуценти кај нас. Буквално ако се запримете, се нека он нека да се фали да го морам го похвалам. Да се издвои буквално на 10 некои најпознати македонски трап песни што се доста познати, што има доста прегледи, она Петар ќе биде во доста добар процент од нив како главен продуцент, битмејкер. Исто така Борис и Иван спремаат сега тек нешто, ќе оно максимално се талентирани. Супер, затоа има таваков човек кој што ќе ги промовира, ако нив им е незгодно да се пофалат, нели? Ја за тоа да ги пофалам. Ти планираш да работиш со менаџирање на музика, некако на таму ми одеш во тој стил. Не знам, тешко прашање, не знам. Не биде некако така? Па не знам. Можеби. А јас сум добра идеја. Да, може, ако имаш талентирани артисти кои што се они, мислам нема ништо да менаџираш, но чисто да се види еднаш кој ќе видел. Од првата журка од пред година и два месеци кога го видов Борис, он е најлојален иначе на екипата, он е од првата до сега. Малце се менуваше структурата тука некој работи, но Борис е од првата журка исто тоа да го споменам. Од друга страна Иван е сега првпат, но е според мене еден од најбараните исто за трап. Секаде пуштам, може да се провери, веројатно голем дел го знаат. Тие што се заинтересираат кој трап, го знаат како вид на журки, правно малце така специфичен и тоа е главно. Браво. За сите има нешто добро. Ништо, дечка, ајде уште еднаш да ги поканиме сите они кои што гледаат. Петок. Значи, овој петок, 23 ноември, 21:30, клуб Мут, под Железничка, пуштаат Дазли. Да, Дезли, Петар, Крайсис, спешал гест Матеј Фолц. Матеј Фолц. Добре дојдени сте сите. Спикатон Бендич.